Палењето земјоделски површини, непочитувањето на законот за забрана палење на оган во шума се главните причини годинава територијалните противпожарни единици од истокот постојано да се на терен и има двојно повеќе работа. Низ целиот исток бројките од настанатите пожари варираат во споредба со лани. Кампањите за подигнување на свеста кај граѓаните за последиците од пожари допреа до првиштипјани. Прилично мирно лето во овој крај. Годинава територијалната противпожарна единица од општина Пробиштип во споредба со минатата немала многу работа, но тоа не значи дека со почетокот на летниот период оваа пожарна бригада не се грижела за обезбедување на имотите на граѓаните. Ово делот на информирање на граѓаните со лепење на флаери, со гостување на локалните телевизии ги информиравме кои се постапките за при пријавување на пожар, кои се постапките за да не дојде до пожар, што како треба се понашат на отворено и во шума. Така да генерално сме задоволни во текот на летото и последниот месец август. Немавме некои поголеми случувања, имавме пријави на пожари, нашите екипи брзо реагираа, така да материјални штети големи нема во овој дел од општината. Значи, статистички се водиме на најголем број на пријави за пожари на отворен простор се јули и август. Гледано, пак статистички кажам, дека ние во последните неколку години се движиме во исти број на пријава на пожари. Но ќе напоменам, како и за прошла година и за ова, дека нема големи материјални штети, така да ние сме генерално задоволни од пројдената година. Јун месец имаме некаде околу 6 пријави за пожари, јули имаме негде 12 и август до 20 август негде околу 6 пријави на отворен простор. Во Малешевскиот крај, во Делчево, во јули и август биле локализирани 14 поголеми пожари, од кои еден поголем на планината Голак, а останатите се на страништа. И покрај најавите и апелите, земјоделците си тераат по свое. Но за разлика од Пробиштип, останатите пожарни бригади од истокот биле со двојно повеќе работа од минатата година. Само во Штипскиот регион последните два месеци се евидентирани и локализирани над 70 пожари, додека во Кочани од први овој месец, па до сега се локализирани 15, а во Виница 10. Главната причина од 90% од пожарите кои се случувале е човечки фактор.